Со положување свежо цвеќе пред споменикот на борците и со свечен собир на тврдината Исар, денеска се одбележа 81 година од ослободувањето на Штип. На овој значаен датум граѓаните, претставниците на локалната власт, политички партии и здруженија им одадоа почит на хероите кои го ослободија градот. Свечениот говор го одржа претседателката на Советот на општина Штип Весна Кожинкова Карагунова, потсетувајќи на историското значење на 8 ноември за Штип и неговите граѓани. Денес стоиме пред историјата, пред споменот на денот кога Штип ја доби својата слобода. 81 година од оној 8 ноември, кога храбрите борци на Народно-ослободителната војна го ослободија нашиот град, оставајќи зад себе пример на непокор, решителност и љубов кон татковината. 81 година од денот кога стравот беше заменет со радост, кога тишината на војната беше заменета со ѕвонливиот глас на слободата. Штипјани тогаш, како и многу пати низ вековите, покажаа дека слободата не се подарува, таа се освојува со срце, со жртва и со идеал. На овој свечен ден сме овде, тука, на Исарот, препознатливиот символ на нашиот град, тврдината која плете легенди за луѓето и настаните од овие простори, за да ја одбележиме годишницата на неговото ослободување. Историјата на градот Штип памети горди, храбри и слободолюбиви луѓе кои го понесуваат борбениот факел на својата генерација. Таа и понатаму повикува делото на борците да биде потсетник дека љубовта кон градот и татковината се покажува со посветеност и единство. Нека нивната жртва стане наш патоказ, а нивниот пример дека градот се сака со дела. Нека им е вечна слава. Нека ни е честит 8 ноември. Му посакуваме години на растеж и напредок на нашиот град. Да живее Штип, да живее Република Македонија. Свеченоста заврши во достоинствена и свечена атмосфера, со изрази на почит и благодарност кон сите што го впишале Штип во страниците на Слободна Македонија. Присутните положија свежо цвеќе и се поклонија пред споменикот на борците, потсетувајќи дека нивното дело е темелот на денешната слобода.